Денес се навршува една година од почетокот на проектот Мој ДДВ, мерка која ја изведе и спроведе Управата за јавни приходи. Двете цели на Мој ДДВ се издавање на фискални сметки, а со тоа намалување на сивата економија и враќање пари назад кај граѓаните, 15% од искажаниот ДДВ во фискалната сметка. Тимот од УJП кој работеше и на текстот на законот за поврат на 15% ДДВ кај физичките лица, работеше и на изгледот и функционалноста на самата апликација, преку која всушност се остварува повратот. Секој граѓанин, за да ја користи апликацијата, мора да е регистриран во системот на ЕПДД. Сите, и вработените, и волонтерите се вложија во овој подвиг и затоа денес ги гледаме и ги чувствуваме резултатите. Денес имаме 304.912 корисници на апликацијата Мој ДДВ. Бројката и понатаму ќе расте. Сметките се скенираат секојдневно, а апликацијата, како што знаете, се симнува преку Play Store и Apple Store, а од пред една недела истата може да се симне и преку Huawei Galaxy. Првиот поврат го реализиравме во декември 2019 година, каде кај 151.498 граѓани вративме 158 милиони 65 илјади 205 денари. Вториот поврат го реализиравме во февруари 2020 во вкупен износ од 211 милиони 988 илјади 131 денар. Третата исплата ја реализиравме во мај 2020 за првото тромесечие од 2020 година, јануари-март, каде кај 240.597 граѓани реализиран е поврат од вкупно 301 милион 217 илјади 240 денари. Вкупно вратен поврат за трите квартала е 671 милион 270 илјади 576 денари, односно 10 милиони 914 илјади 968 илјади евра. Мој ДДВ е успешна мерка која ја реализиравме. Таа е мерка за граѓаните. Продолжуваме и понатаму да им служиме на граѓаните, да ги поедноставуваме процедурите во Управата за јавни приходи и во насока на тоа да ги подобруваме и услугите. Ви благодарам.